ќе бидат проектирани 10 филма, од кои што 4 се наградени, 5 се во официјална селекција од жирито, еден филм е во посебна селекција. Наградени филмови има за сценарио, кинематографија, режија и најдобар македонски филм. 5 селектирани филма се исто од секаде од светот и посебната селекција наш македонски, односно кумановски филм во порежи и сценарио на Стефан Павличек. Проекциите се планирани да бидат во најдобрата сала, што имаме единствената, може би, во Куманово, Националната установа Центар за култура Трајко Прокопиев. Споредено со Лани може да имаме двојно повеќе публика согласно протоколите. Лани беа можни 110 седишта, сега имаме 220 седишта. Минатата година нас не изненади сите 2020, затоа што и не знаеме дали ќе се одржи фестивалот, како ќе се одржи на нас како клуб и воопшто на сите нас како луѓе. Оваа година беше малку подобро и споредено со Лани може да кажеме дека продукциски добивме мощне подобри филмови, пофилигрански изработени. Друго што ни е драго е што жирито имаше убава улога да прегледа помалцем, но по-квалитетни филмови и публиката можеме да ја поканиме да учествува и оваа година исто како Лани и преклани на само фестивалска проекција, нешто што се надеваме дека од идната година ќе направиме да биде фестивал во права смисла, со придружени настани како воркшопови, работилници, семинари, ако можеме да биде во повеќе денови, за да не биде само во 3-4 часа и само една вечер во годината, туку да биде како поем за нешто што се случува каде луѓето ќе се собираат.